Со најновите информации за најважните настани кои што го одбележаа денешниот ден во Полошко, почитувани гледачи, започнуваме веднаш. Улогата и придонесот на жените за безбедноста во заедницата беше темата на тркалезната маса која денес се одржа во Тетово, во организација на СВР Тетово и ОПСЕ. Се дебатираше како да се подобри безбедноста во градот. Тркалезна маса на тема улогата и придонесот на жените за безбедноста во заедницата се одржа денес на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, во организација на ОПСЕ и секторот за внатрешни работи Тетово. На неа учествуваа представнички на женската заедница во Тетово и полициски службеници кои дебатираа какви мерки и активности треба да се преземат за да се подобри безбедноста во градот. Представничките на женските организации, односно заедници од Тетово и Гостивар, поблиску ќе бидат информирани за севкупните безбедносни состојби на локално ниво, пред се од областа на јавниот ред и мир, безбедноста во сообраќајот и вкупниот криминалитет, но и ќе можат, односно ќе имаат можност, да ги изнесат нивните перцепции за состојбите на овој план. Покрај тоа, ќе споделат, односно ќе изнесат и нивни искуства кога станува збор за безбедноста во сообраќајот, јавниот ред и мир и слично на локално ниво, но и да предложат форми и начини за подобрување на некои состојби и нивно ефектуирање на локален план, но и на поширок регионален план. Од друга страна, полицијата ќе ги информира и за превентивните активности што се превземаат во локалната заедница, за подобрување на состојбите со безбедноста на сообраќајот, јавниот ред и мир и вкупниот криминалитет во регионот. Подигањето на свеста е првата активност која треба да се направи, при што треба да се зголеми полициското присуство и да се подобри јавното осветлување за поголема безбедност на жените во градот, смета председателката на Сдруженијето Женски форум Джане Крешова. ОПСЕ заедно со полицијата ќе припремаат една мапа, каде што ќе се истакнат кои се опасните делови на градот, за да може понатаму, да се во тие делови да се патрулира, или пак ако нема, да речеме, светло, инфраструктурата да се подобри. Значи, во тој контекст целата средба и всушност тркалезна маса е ова. Да се подигне и свеста е потребно. Во тој правец за оваа проблематика не е воопшто работено и мислам дека ова е една тема која воопшто не е експлоатирана и не е разговарано во врска со овој проблем. Мислам дека жените, како што разговаравме со повеќето од нив, не се осеќаат сигурни. Тие немаат храброст, например, во покасните часови да излезат сами, ако немаат придружба. Ваква тркалезна маса со представничките на Гостиварската женска заедница ќе се одржи во четврток на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Шест лица се повредени, од кои две малолетни деца во сообраќајни незгоди што се случиле вчера на патиштата во Тетовско. Во една од сообраќајките најверојатна причина било откачување на приколка на трактор. На регионалниот пат Скопје-Тетово кај Добарскиот надвозник вчера попладне околу 16 часот и 45 минути патничко возило Голф, управувано од 32-годишен тетовец, загубило контрола, излетало од коловозот и удрело во бетонски стол под надвозникот. Од излетувањето и удирањето возачот и сопатникот од Пршовце здобиле телесни повреди и пренесени се во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош возачот е задржан за натамошно лекување додека сопатникот пуштен е дома. По извршениот увид се дува причината за несреќата и се друго. Првично причина е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, а вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. Вчера вечер околу 20 часот и 30 минути на регионалниот пат Брвеница-Тетово во близина на надпатникот за Брвеница се случила сообраќајна незгода во која учествувале трактор со две приколки без регистарски таблици што го управувал 50-годишен жител од Брвеница и патничко возило Opel Vectra со тетовски таблици управувано од 61-годишен жител од Челопек. Во незгодата двајцата сопатници на возраст од 42 и 55 години и две малолетни деца од 7 и 9 години кои биле во возилото здобиле телесни повреди. По укажаната лекарска помош во Тетовската клиничка болница пуштени се дома. Извршен увид се утврдува причината за незгодата. Првично причина е откачување на приколката од тракторот, а материјалната штета се проценува на 30.000 денари.
На автопатот Скопје-Тетово вчера околу полноќ патничко возило Волво со германски регистарски таблици управувано 43-годишен стружанец налетало, удрило и смртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, додека материјалната штета се проценува на 15.000 денари. Повеќе од 1000 евра вреден накид, бижутерија и банкноти се украдени вчера од стан на улицата Илинденска во Тетово. Крадците го искористиле отсутството на домашните и насилно ја отвориле влезната врата. Вчера попладне помеѓу 16 и 19 часот засега непознати сторители извршиле тешка кражба во стан на улицата Илинденска во Тетово, во кој под закуп живеел 44-годишен жител на село Гургурница. Како што соопшти СВР Тетово, тие го искористиле отсутството на домашните во тоа време. Насилно ја отвориле влезната врата, а потоа и вратата од собата на неговата снаа, од каде одзеле разновиден златен накид, бижутерија и известна сума евра и денари. Вкупната материјална штета во оваа кражба според пријавителот се проценува на 67.000 денари. Извршен увид, се расветлуваат сите поединости поврзани со пријавеното и се работи на откривање на сторителите. Социјалдемократската младина на Тетово испрати отворено писмо до Општина Тетово, како и до кабинетот на градоначалничката Теута Арифи, со реакција и осуда на начинот на кој е водена Општината. Лошото поведение на поединецот кој добил мандат од граѓаните да ги застапува нивните интереси, да работи согласно нивните барања, да ја има честа да биде највисок функционер во единицата на локалната самоуправа, повлекува јавна критика за лошо владење. Бидејќи повеќе пати до вашиот кабинет во затворена форма, а и преку медиумите јавно ви упатуваме прекор за вашето работење. Денес го праќаме ова отворено писмо со најостра осуда за вашето деструктивно и штетно работење, со кое на брутален начин го сегрегирате општеството, навредувајќи поединци и групи и ширејќи самоволие кое нема граници, се вели во соопштението на Социјалдемократската младина на Тетово. Најнапред ќе ве подсетиме дека сте градоначалник на Општина Тетово, општина која е составен дел од Република Македонија, во која официјален јазик е македонскиот јазик, а во духот на мултиетничноста се штитат и јазиците на другите етникуми, кои се застапени демографски со повеќе од 20% од вкупното население. Тетово е град во кој живеат граѓани од различни етникуми, град кој традиционално негува добар мултиетнички соживот и ги лечи раните од минатото. Зошто ве подсетуваме на сето ова? Пишува во соопштението. Вие и вашиот кабинет постојано ги игнорирате различните етникуми на тој начин што сета комуникација ја водите на албански јазик. Вашата Facebook страна ја водите исклучиво на албански јазик. Со самото тоа заборавате дека вие не сте градоначалник само на албанците во Тетово. Македонците, турците, србите, ромите и сите други го имаат дадено својот глас за вас, но должни сте да се грижите и за тие што го немаат направено тоа. Би сакале да ве подсетиме дека и ова лето, како и предходното, манифестацијата Тетовско културно лето е во монотон дух. Постерот, изведувачите и сите други активности се на албански, а платени од општинскиот буџет, кој се полни со парите на сите граѓани без разлика на кој етникум припаѓаат. Од каде го црпите правото една културна манифестација да ја направите мизерна, еднострана и подмолна? Зошто не дозволувате Тетовско културно лето да се издигне над меѓуетничките поделби и да биде терен за интеграција на граѓаните? Повикувајќи на осуда на вашиот начин на работа од сите релевантни институции, централната власт, покровителите на манифестацијата, културните работници, како и секој граѓанин, апелираме ова ваше самоволие да престане, а вие како градоначалник јавно да се извините и да се заложите овие грешки никогаш да не се повторат, пишува во соопштението на младите социјалдемократи од Тетово. До крајот на годинава се очекува да се започне со градежни активности околу пробивањето на булеварот Благоетоска. Од секторот за сообраќај при Општина Тетово вела дека се завршени имотноправните спорови околу експроприацијата на имотите долж булеварот. Со пробивањето на булеварот Благоетоска значително ќе се олесни протокот на сообраќај. Градежните работи ќе започнат откако ќе се одреди цената за обештетување на домовите, кои треба да бидат урнати каде ќе поминува булеварот Благоетоска. Се работи за отварањето на булевардот Благоја Тоска, актуелна тема одамна. Меѓутоа, со спремањето и со разговорите, со документацијава, сме при крај. Сме имали многу тешкоти за реализирањето на овој проект, меѓутоа, сме постигнали
голема работа сме реализирале и се надевам дека ова година и тоа може би прво ќе можеме да почнеме со реализирањето на отворањето на овој булевард. Значи, од раскрсницата со 29 ноември Немет Паш Дерала, значи новото име, до раскрсницата со браќа Миладиновци. Од секторот за собраќа велат дека се планира да се изгради нов мост кај старото медицинско училиште. Се работи на други нови проекти за намалување на гужвите во собраќајот. При крај сме со документацијава, што значи дека ќе почнеме со мостот кај река Пена. По старото име се знае, како каза Софиот, мост. Значи, ќе се гради нов мост штука, што тој мост ќе ни помогне, значи, да се растерети мостот во Горна Чаршија и раскрсницата кај од улицата Браќа Миладиновци со булевардот Илинде. Значи, овие се големи проекти. Исто така, при крај сме со документацијава и ќе почнеме, значи, бргу ќе почнеме со интервенирањето во улицата Ѓорче Петров. Тоа е од раскрсницата со Браќа Миладиновци, значи кај гимназија тука, до мостот на река Пена, што ќе работиме тука за градењето на мостот. Исто така и со улицата Цвета Димов, што оди пред полициската станица за накај Горна Чаршија. Значи, тој дел, таа улица Цвета Димов, заедно со Ѓорче Петров, значи, ќе биде асфалтирана, со нов асфалт, и малку проширување ќе имаме, значи, во Цвета Димов. Демири додава дека се работи на други помали проекти во градот од областта на водоводната и на канализационната мрежа. Уште една донација од Житолукс за детскиот оддел во клиничката болница во Тетово. Целта на донациите е подобрување на условите за пациентите и медицинскиот персонал. Житолукс денес ја реализираше и втората донација во детскиот оддел во клиничката болница во Тетово. ЕКГ апарат, душеци, постелнина и перници се само дел од производите што компанијата ги набави и со тоа возможи подобри услови во детскиот оддел. Хуманитарната акција беше дел од кампањата преку која компанијата издвојуваше дел од средствата и истите ги вложи во доопремување на овој оддел. Пред околу 3 месеци во градот Тетово започнавме на хуманитарна акција, чија што цел беше да се соберат средства за да се донираат во клиничката болница во Тетово, конкретно во детскиот оддел. Значи, од продажбата на секој производ на Житолук се одвојуваат средства кои што ги донираме за ова оделение. Пред околу 2 месеца реализиравме дел од оваа донација. Сега сме тука да ја комплетираме истата. Дел од средствата што ги донировме се договорени заедно со персоналот, значи се што нив им требаше, донировме, тоа беа душеци, ЕКГ апарати, други видови апарати. Се надеваме дека со се што донировме ќе го олесниме престојот на најмладите членови во овој дел. Би сакала да упатам голема благодарност до граѓаните во Тетово што ја поддржа акцијата, имавме одлични резултати и можам да кажам дека Житолукс и понатаму ќе продолжи со ваков тип на акции секаде каде што е потребно. Се работи за средства кои што се најпотребни на болницата, значи го опремивме оделението со душеци и за мајките и за дечињата, ЕКГ апарати, разни ситни апарати кои што беа потребни како топломери, ласерски, мерачи за притисок и слично, а денеска доаѓа и постелнината, перниците и се што е потребно за сето тоа да функционира како што треба. Од детското оделение во клиничката болница во Тетово се благодарни на донацијата, која за нив е од големо значење. Преку донацијата се придонесува за подобрување на условите за работа на персоналот, а на пациентите подобра медицинска грижа и нега. Опремувањето на детското оделение, освен од Житолукс, беше помогнато и од фудбалерот Артим Шачири, како најголем поддржувач на кампањата, заедно со граѓаните на Тетово.
Минатата година пораснал бројот на склучени бракови на подрачјето на Гостивар. Според Државниот завод за статистика, во 2015 година во брачна заедница влегле 690 парови, што е за 20-тина повеќе од предходната година. 2015-та го разби малерот на опаѓање на новоформираните брачни заедници на подрачјето на Гостивар, кој започна во 2010-та. Се до лани, бројката на бракови годишно се намалуваше за 50-тина, но последните податоци се оптимистички. Според Државниот завод за статистика, во текот на минатата година во Гостивар и Гостиварско, во брачна заедница влегле 690 парови, што е за 20-тина повеќе од предходната година. Дел од оние кои лани одлучиле да запливаат во брачните води, зад себе веќе имале пропаднати бракови. 50 гостиварки биле невести по втор пат, а има и неколку случаи на трета среќа во брачниот живот. Анализирано по месеци, најмногу бракови се склучуваат во август, а најмалку во март. Просечната возраст е 26 години за невестата и 29 за младоженецот. За лани се бележи зголемување на венчавките и на државно ниво. Според податоците на Заводот за статистика, во 2015-та во споредба со предходната година, бројот на бракови во Македонија е зголемен за скоро 3%. Во однос на другите поголеми градови, Гостивар е на врвот на табелата заедно со Куманово, Тетово и Битола. Податоците за првото три месечи од оваа година за Гостиварскиот регион зборуваат за 143 склучени бракови и 39 разводи. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши на подрачјето на Општина Тетово. Дезинсекцијата ќе ја спроведува Центарот за јавно здравје Тетово утре и задутре. На подрачјето на Општина Тетово, специализирана екипа на Центарот за јавно здравје Тетово ќе спроведе превентивна дезинсекција како обшта мерка за спречување на појава на заразни болести. Во периодот на 12. и 13. јули и на ден 13. и 14. јули во вечерните и раните утрински часови ќе спроведе прво третирање од земја со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши два последователни дена со апарат за ултравиолетово ладно замаглување, поставено на возило со приколка со предходница од друго возило со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опатени зелените површини, населените места и депонии во тоа подрачје. Надлежните служби му кажуваат на пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дошт или ветер, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Имаме голема среќа што Соединетите Американски држави како наш партнер се заинтересирани да ни помогна да ја оставиме назад политичката криза. Сега е моментот сите да работиме да не трае повеќе оваа политичка криза. Мислам дека повеќе се работеше за стратешко начело на Македонија што побрзо да се надмине оваа криза, изјави лидерот на ДПА Менду Хтачи по денешната средба со државниот секретар на САД за европски и за евроазиски прашања Викторија Нуланд, која предпладнево се одржа во американската амбасада. Нуланд утринава оствари средба со специјалната обвинителка Катица Јанева, представници на новинарите и граѓанскиот сектор. Лидерот на ДУИ Али Ахмети по средбата со Нуланд не даде изјава, а договорени се и средби со лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМН, пошто ќе следува официјална изјава на Нуланд за медиумите. Имаме голема среќа што Соединените Американски држави како наш партнер се многу заинтересирани да ни помагат да ја оставиме назад ова политичка криза. Мислам дека сега е моментумот сите заедно да работиме да не трае уште повише оваа политичка криза. Сметате дека ќе има волја сега кај политичките лидери конечно да седнат на лидерска по нова мина? Не сум баба Ванѓа, ја да ги знам. Имате право, по тоа што се политички однесува до денеска, не можам да имам многу голема надеж, но мислам дека денеска ќе добиват многу поштри пораки. Yeah.
Бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 2 односно денари половина, а дизелот и екстралесното масло за домаќинство за 0,5 денари, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Литар Евро Супер БС 95, чија цена се намалува за 2 денари и ќе се продава за 61 денар, а Евро Супер БС 98, каде намалувањето 1,5 денари ќе чини 63 денари. Новата цена на Евро дизелот е 49 денари, а на екстралесното масло за домаќинство е 37,50 денари. За 1,125 денари поскапува килограм мазут М1НС и ќе чини 22,913 денари. Регулаторната комисија за енергетика изврши корекција на цената на нафтените деривати врз основа на просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите две недели и курсот на доларот. Намалувањето на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек изнесува 1,41%, односно за 0,81%. Пратеничката на конзервативната партија Андреа Летсом денеска се повлече од трката за лидер на владеачката партија и премиер на Велика Британија. Со тоа министерката за внатрешни работи Тереза Меј остана единствен кандидат за функцијата премиер на земја, чии граѓани на референдум на 23 јуни гласа за излегување од Европската Унија. Летсом изјави дека сметот и нема доволно поддршка да победи и да раководи со силна и стабилна влада. Напаѓачот од Далас имал планови за поголем напад и поседувал доволно експлозив да предизвика голема штета, соопштија власти во американскиот град каде минатата недела беа убиени 5 полицајци. Майкл Джонсон, 25-годишен поранешен војник, пукаше врз полицајците за време на протест против полициската бруталност. Во повеќе градови низ САД вчера продолжија граѓанските протести против расизмот и полициската бруталност. Селекторот на Португалија Фернандо Санто шупати пофални зборови на адреса на стрелецот на победничкиот гол против Франција. Едер, 28-годишен напаѓач, имаше мала минутажа на Европското првенство, но одговори на предизвикот кога најмногу требаше и со гол во судиското продолжение на Португалија и донесе триумф на Евро 2016. Заслужува честитки, грдото пајче стана прекресен лебед, рече Сантош. Иако се уште не се објавени резултатите од прегледите, се очекува Кристијано Роналдо да паузира уште еден месец. Кристијано Роналдо поради повреда на коленото мораше предвреме да го напушти теренот на Стад Франс, а според првите информации од лекарскиот тим во португалската репрезентација, капитенот има истегнати лигаменти, но конечната дијагноза ќе биде соопштена по деталните прегледи што ќе се направат во текот на денот. Инциденти во близина на Ефеловата кула избија кога напаѓачите се обиделе да влезат во веќе преполна навивачка зона, затворена во 19 часот. По инцидентите меѓу навивачите и безбедносните сили кои избија во близина на навивачката зона во Париз, вчера вечер се уапсени 50 лица. Некои од навивачите започнаа да фрлаат проектили, да палат контейнери, скутери и автомобил. Полицијата им се спротистави со солзавеци и водени топови. Денес имавме сончево време, попладне со услови за краткотраен пороен дошт и грмежи. Дуваше слаб до умерен јужен ветер. Утринската температура се движеше од 10 до 19 степени, а дневната од 30 до 37 степени. У виндексот изнесуваше 8. За утре метеоролозите прогнозираат сончево и топло време. Утринската температура ќе се движи од 13 до 19 степени, а дневната од 32 до 37 степени. УВ индексот ќе изнесува 8. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!